Добро вечер. Деновиве, македонската јавност ја разбранува веста за мајката која тргувала со својата 8-годишна ќерка, а врз која беше извршено сексуално насилство со тешки телесни повреди. Уште потрагично прозвучи информацијата дека мајката тоа го правела и со другите две деца, за кои е констатирано дека биле сексуално злоупотребувани на многу порана возраст. Тема на отвореното студио за вечерва е сексуалното злоставување на децата. А со нас во студиото е извршниот директор и основач на првата детска амбасада Меѓаши, магистар Драги Змијанац, докажан борец за правата на децата. Добре дојдовте во студиото на Осет. Добро ве најдов. На почеток, дали вашата институција е запозната со овој случај кој го споменав во најавата? Да, наша првата детска амбасада во светот, Меѓеши, која веќе 16 години се обидува да ги заштитува правата на децата, во партнерство со многу добронамерници, државни институции, медиуми, граѓани, остро реагираше и најостро го осуди овој чин на несовесната мајка и на злоставувачите и побара најстрога казна за сторителите, доживотна казна, а за мајката одземање на родителското право, затоа што сметаме дека за децата, значи, подеднакво грижа треба да водат не само родителите, туку и целата заедница. Во овој случај се покажа дека мајката која го подведувала своето дете за остварување на материјална добивка, да не беше ставено под знак прашање животот на девојчето, 8-годишното девојче. Можеби овој случај на трговија со деца, детска проституција и педофилија можеби немаше да биде откриен, а тоа говори дека во Македонија, за жал, бројките кои се релативно мали спрема светските показатели дека сексуалната злоупотреба со деца, детска проституција, порнографија, трговија со деца е на пониско ниво за разлика од останатите балкански и европски земји. Сметаме дека не е точна, затоа што за ова многу малку се говори и многу малку се охрабруваат децата да го пријават сексуалното насилство, а посебно е болно кога тоа го прават родителите, како што е во овој случај. Како што рековте, евидентно е дека во последно време, барем од она што може да се проследи во медиумите, дека бројката на сексуално злоупотребувани деца во земјава е во пораст. Е во пораст. Какви се вашите Можеме да ги компарираме домашните податоци со светските стандарди. Нашиот СОС телефон кој е вжештен веќе 15, неполни 15 години, се имаат јавено 17.000 деца. Така. Само минатата година 13,5% се поврзани со сексуална злоупотреба, трговија со деца, злоупотреба сексуална и педофилија. Тоа е голем број, можете тоа да го помножите на годишно ниво. А светските стандарди, светските податоци велат дека најчесто 70% од жртвите, децата, не го пријавуваат сексуалното злоставување од страв како ќе бидат прифатени од средината и од постојаната виктимизација во процесот на докажување на во соочување со насилникот. Сметаме дека тука треба да се внимава доста превентивно, значи децата да бидат едуцирани што е дозволено, што не е дозволено однесување на возрасните, што е ризично однесување, како да се заштитат од несакани вакви активности и доколку тоа се случи да навистина имаат кај да го пријават. Го пријавуваат на нашиот дежурен СОС телефон 0800 11222. Тоа е бесплатен СОС телефон за деца и млади, формиран уште 93-та година, кој ги регистрира овие повици. Нашите СОС оператори разговараат со децата, најчесто се активни слушатели, не секогаш даваат готови препораки, решенија како да се постапи, но ги регистрираат податоците и јавувањата и најчесто ги префрлаат на правната служба, која бесплатно ги застапува и ги брани најдобрите интереси на децата, посебно ако се случува злоупотреба на деца во институциите, како што е училиште, предучилишна установа, градинка, реагира до Народниот правобранител и бара да се почитуваат не само Конвенцијата за правата на детето и Уставот, каде што е загарантирана целосна лична безбедност на детето, туку и се повикува најчесто на онаа конвенција која во државните институции не целосно ја препознаваат како инструмент со кој може да се справат против насилството, а тоа е по наша иницијатива се донесе во Собранието во 2002 година, се ратификува Конвенцијата за стопирање за најлошите форми на злоупотреба на детскиот труд, каде што се подразбира и економска, политичка и сексуална злоупотреба на децата. Дури и овој тип. Значи, како што веќе споменавте, ја имате СОС линијата, јас мислам јавноста е добро запозната, 0800 12222. Каде што децата се обраќаат за помош, се обраќаат ли за вакви ситуации и што велат статистиките, на пример, на која возраст се најчесто жртвите, дали е поекспониран машкиот или женскиот? За жал, девојчињата се повеќе жртви на сексуална злоупотреба и уште е пожално што тоа се случува на деца помали од 13 години. И таа граница се повеќе и повеќе се намалува, како што се посочи со овој случај од 8-годишното девојче. Значи, возрасните се почесто посегнуваат по малолетни деца, помали од 13 години возраст. Тоа би рекол, јас го дефинирам како педофилија. Тоа е, би рекол, едно од најтешки кривични дела и мислам дека со право нашиот колегиум се залага за најстроги казни, затоа што сметаме дека покрај превентивната компонента и казната доживотен затвор треба да профункционира и казната одземање на родителско право, затоа што треба да се стави стоп на оваа злоупотреба на деца. Во овој случај мислам дека одговорноста не треба да биде само на родителот, туку и на државните институции, пред се Центарот за социјална работа, затоа што сметаме дека овие семејства во кризна состојба, со ваков начин на ризично живеење и обезбедување на егзистенција, посебно на овие деца кои не се вклучени во воспитно-образовниот процес, а знаете дека во Македонија има 18,5 илјади деца кои не идат на училиште, се потешка е можноста на државните институции да воспостават директен контакт со овие деца, затоа што тие се постојано на улица, питача, заработуваат под енормно тешки услови егзистенција за своите најблиски, од тешки физички работи, чување на добиток, работа, би рекол, на раскрсниците до детска проституција. И мислам дека центрите за социјална работа треба да направат напори заедно со училиштата овие деца да ги вклучат во воспитно-образовниот процес и на тој начин ќе има можност повеќе да имаат контакт непосреден со нив и да го превенираат овој тип на несакана сексуална злоупотреба од страна на педофилите и возрасните. Македонија неодамна, значи, ја има потпишано Конвенцијата за превенција на сексуалната злоупотреба, со која се криминализира и употребата на интернетот за оваа цел. Во светот е актуелна борбата против така наречената сајбер педофилија. Имаме ли информации за такви појави во Македонија? Такви случаи, да речеме, дали има евидентирано? Во Македонија, значи, многу често апелираме до децата, кога се на интернет ги користат онлайн услугите, дали е тоа чат или било која форма, да не даваат лични податоци, доколку добијат понуда да пратат фотографија и место на живеење, адреса, тоа да го одбегнат, доколку добијат непријатна порака, тоа исто така да го одбегнат, да го пријават на возрасните, а пак упатуваме апел, бидејќи многу често веќе е составен дел од современото живеење, нашите деца ја користат интернет комуникацијата, месенџер, Скајп и така натаму. Сметаме дека родителите, доколку забележат дека децата се многу повлечени и дека се предолго пред своите компјутери и дека се вознемирени и се повлекуваат во себе во ноќните часови, не комуницираат со родителите, треба родителите поинтензивно да бидат до нив, да разговараат за ова прашање и да им кажат како да се заштитат од несакани упади од страна на педофили кои пристапуваат на вакви онлайн комуникации со децата. Така. Што говорат светските искуства во справувањето со педофилијата, мислам на класичната педофилија? На пример, во Британија граѓаните имаат право да добијат информација без некоја процедура во полиција, дали има, на пример, регистриран педофил во соседството. Европската унија прави напори да се воспостави архива за педофили во Европа и мислам дека на тоа многу работат и Министерствата за внатрешни работи. Несакани порно сајтови се забрануваат подитно да може да бидат пристапни и мислам дека сме многу благодарни ние како граѓанска организација, како прва детска амбасада во светот ме гежи што се случи пред неколку години да имаше една таква пристапна порно страница, интервениравме и тие многу брзо интервенира, ја тргна од употреба. Мислам дека тоа е добра соработка со оваа институција. Она што исто така не радува, бидејќи сме дел од еден регионален програм за детето сведок, жртва на сексуална злоупотреба, со судиите од основните судови во Република Македонија имавме обука токму за оваа проблематика, педофилија, сексуална злоупотреба, каде што беа информирани како во процесот на сведочење од страна на детето, дека детето треба да биде изолирано во посебна просторија, адаптирана специјално за нив со скрин огледала, за да не бидат дополнително виктимизирани, злоупотребувани во процесот на испитување, доволно е едно сведоштво од страна на судијата со високо трпение, со целосна посветеност, опкруженост, можеби со психолог, педагог кои ќе ја слушаат изјавата на детето од другата страна, ако треба максимално да се вложи 4 до 5 часа со цел да добијат една изјава и дека таа е доволна и дека не треба детето да му се повторува повторно сведочењето за настанот кој се случил. Така, кога сме веќе ги споменавме светските искуства и вашите соработки, вие неодамна добивте една интернационална награда, би рекла со многу убаво име, Ангел на годината 2008. Морам да кажем, јас бев изненаден кога добив покана од италијанскиот Црвен крст, од Ломбардија, и невладината организација Монета за мир, каде што ме номинираа со специјална меѓународна награда во манифестацијата Ангел на годината 2008. Таа беше специјална меѓународна награда за 20-годишна моја работа во првата детска амбасада во Седат Мегеши и за меѓународни проекти. Оваа награда ја добив во Милано на 28 јануари, покрај еминентни луѓе во Италија, како што е Бонолис, како што е Гатусо, познат фудбалер и многу, многу познати естрадни ѕвезди кои се залагаат за добробит на децата. Таа награда е веќе поставена на нашиот сајт и денеска преку нашиот електронски информатор Бушавко, кој преку дата банка оди на 56.000 адреси, преку нашата интернет имејл ќе ја добијат многу граѓани. Ние не направивме за тоа промоција и пресконференција, сметаме дека овој електронски информатор кој го читаат многу наши поддржувачи ќе можат да бидат информирани за она што навистина не само јас, туку и првата детска амбасада во Седат Мегеши, морам да кажам, неколку пати ја спомнав Република Македонија таму. Говорев на англиски, потоа го сменив мојот говор на македонски јазик, ме преведуваа на италијански, сакав да ја доближам и им се заблагодарив во името на сите граѓани за оваа награда од Република Македонија. Честитки уште еднаш. И за крај на оваа емисија да ни кажете кои се следните планови, односно проекти за работа на првата детска амбасада. Ние она што го предпочитаме е да не само даваме реакции, осудувања, да не ја дефинираме состојбата во Република Македонија, туку да даваме